Младите музичари уште еднаш докажаа дека музиката не познава граници. Последен пример за ваквото тврдање се учениците од Делчевската деветолетка Ванчо Праке, чиј оркестр составен од ученици со различен етникум, настапи на регионалната смотра на хорови оркестри која се одржа во Делчево, а на која преку нивната музичка изведба ја пренесува пораката дека во музиката не постојат никакви ограничувања. Ние се представивме со нашите ора, се споивме сите, сакавме да докажеме дека сите сме еднакви и покажавме дека можеме сите да соработуваме. Ние ова го спремаме веќе една цела година од кога започна нашата училишна учебна година и мислиме дека добро излеговме со тоа што се покажавме. Јас свираме овој инструмент 11 години. Ние вежбаме 2 месеца заедно сите. На регионалната смотра на хорови оркестри настапија млади таленти од основните и средните училишта од Делчево, Македонска Каменица, Берово и Пехчево. Дел од оние кои настапија на настанот планираат и професионално да се занимаваат со музика, додека за дел од учесниците музиката представува само хоби. Свирам веќе едно 4-5 години. Не свирам професионално, свирам таково. Така. Според членовите на жирито, овој настан има за цел да ги одбере најдобрите. Настан кој уште еднаш потврди дека Пијанечко-Малешевскиот регион изобилува со голем број на музички таленти. Ова денеска во Делчево се случуваат регионалните надпревари во хорови оркестри, како и вокални инструментални интерпретатори кои што редовно се одржува секоја година. Целта на овие регионални надпревари е да се согледа работата на наставниците и менторите во основните и средните училишта и нивните ансамбли за кои што работат и имаат часови. Можам да кажам во овој дел, значи во Делчево, Беровскиот крај, може да се пофали со многу добри оркестри, мандолински оркестри, за кои што е исклучително тешка работата со нив. И можам да кажам дека најголемиот квалитет на мандолински оркестри е баш во овој регион. Инаку државниот надпревар за најдобрите хорови оркестри ќе се одржи во Кавадарци, а на истиот ќе настапат и најдобрите од регионот Пијанец и Малеш.